Докторката Мери Пешевска, која призна вина за случајот онкологија, во своето обраќање до судот денеска рече дека е злоупотребена од колегите онколози. Докторите имале пракса да користат печат од друг онколог за да може пациентите навремено да ја добијат терапијата. Ама, како што рече Пешевска, никогаш не помислила дека правилото може да е злоупотребено. На седумината пациенти кои според обвинението биле несоодветно лекувани, таа не им била ординирачки доктор, туку обвинетиот Нино Васев, кој со нејзиниот печат ја одредувал терапијата. Јас од моја небрежност и невнимание сум ги оставила на шалтер својот факсимил, корисничко име и лозинка. Сме имале доверба и не сме се посомневале во нечесни намери. Но сега печатот е со мене во џеб во мантилот. Системот го гасам и компјутерот не го оставам ниту секунда. Одбраната го повика судот да не заборави на дведеценискиот придонес кој Пешевска го дала во лекување на пациентите и, како што рече, казната треба да понуди простор за поправка. Оваа минорна грешка, односно немала за цел да нанесе штета на никого, туку била воведена како пракса во работењето на онкологија, а воедно и на другите клиники, каде што докторите имаат доверба најнапред меѓу себе и колегите и не можеле никако да се посомнева, ниту она, ниту другите, дека некој ќе ги злоупотреби таквите нејзини лични податоци и ќе препише несоодветна терапија. Обвинителството побара Пешевска да биде огласена за виновна. Изразила искрено признание, ама знаела дека се случува и неовластено користење на нејзиниот печат. Последиците од дејствијата се тешки, бидејќи кај секој од седумината пациенти дошло до нарушување на здравјето. Иако била свесна за штетната последица, обвинетата лекомислено сметала дека таа нема да настане. Пресудата за Пешевска, која на стартот на судењето за случајот онкологија призна вина, судот ќе ја објави во понеделник. За истиот случај продолжува постапката против екс-директорот Васев и уште двајца доктори од клиниката за онкологија. Зоран Јаневски, Сител телевизија.